Се собравме овде кратко пред почетокот на седницата на Собранието на Република Македонија со намера да кажеме дека ние, граѓанките и граѓаните на Република Македонија, Цивил центар за слобода и низа други невладини организации, интелектуалци, групи на граѓани и многу други засегнати страни во оваа земја, дека бараме слободни избори. Избори со фантоми, избори со уцени, избори со злоупотреби на нашите пари, на јавните пари, избори со злоупотреба на администрацијата, со притисоци, со насилство, со структурно насилство и кршење на човековите права и слободи, не сакаме. Сакаме слободни избори. Тоа подразбира изборите да бидат организирани од страна на институции кои се непартиски, кои се надпартиски, институции ослободени од партискиот диктат на партиите на власт. Бараме владата да поднесе оставка, бидејќи и онака е веќе десеткувана, и сметаме дека тие избори, слободни избори, може да ги организираат институции и влада која не е инфицирана со сериозни индикации за тешки криминали и злоупотреби на моќта. Бараме слободни избори да се спроведат и преку институциите кои се најповикани за тоа, пред се Државната изборна комисија. Таа мора да се професионализира дополнително. Бараме слободни избори, најмалку да се одложат до крајот на септември, ако не и повеќе. Ќе почекаме, толку време чекавме слободни избори, ќе почекаме уште малку, но тоа да биде време исполнето со работа, со политичка волја и, се разбира, со владеење на правото.